Со свој одговор на вчерашниот прес на советникот од редовите на СДСМ од Делчево Горан Трајковски, денес излегува градоначалникот на Општина Делчево Дарко Шектански, како и председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Делчево Драган Христов. Според нив, на вчерашниот прес имаше неколку небулози, лаги и манипулации. Прва лага. Сме ја уништиле и сме ја унезадиле Општината. Факт е, и тоа лесно може да се види преку бројки и да го видат нашите сограѓани. Во периодот од 90-тите години до сега, до самостојањето, па до сега, Општина Делчево се гради со најголем развој. Никогаш повеќе не се инвестирале толку многу пари во овие 4 години, како овој период, значи било да станува збор за општински пари или да станува збор за владини пари. Реализирани се многу проекти во интерес на нашите сограѓани и тоа е видливо сега околу нас. Лага број 2. Околу иселувањето на нашите сограѓани. Кој е заслужен за тоа иселување? Во 90-тите години славната приватизација на Општина Делчево ја опустоши, го опустоши делчевското стопанство. Останаа без работа повеќе илјади наши сограѓани. Е па денес тие илјади наши сограѓани кои што останаа без работа и нивните фамилии се главните работници во странство. Значи тоа е факт кој што исто така не може опозицијата да го пренебегне. Околу регионалната депонија. Таа е исто напреден проект во напредна фаза од страна на Министерството за животна средина и тоа во периодот кој што е пред нас ќе добие исто така некоја завршница, при што ние ќе знаеме еве до каде сме. Јас се надевам дека сето тоа што сме го ветиле околу отпадите ќе биде реализирано во периодот 2017-2019. Во обид да се истакне како еден кандидат за градоначалник од редовите на СДСМ Трајковски повторно ја замајува јавноста со манипулации, истакнаа од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, кој додадува дека програмата на градоначалникот на Делчево е со најголем степен на реализација од било која политичка гарнитура која досега била на власт во Делчево. Предвидени за реализација во предизборната програма за работа на градоначалникот во изминатиот мандат, точно е дека не се реализирани единствено проектите за реконструкција на подрачното училиште во село Раздовци и изградбата на градскиот пазар, со уште неколку други проекти. Всушност, оваа програма е со досега најголем процент на реализација на ветени проекти од било која предходна политичка гарнитура. Председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Христов на денешниот прес додаде дека како еден од позначајните проекти за кои е подпишана согласност е изградбата на филтер-станицата за вода за пиење која ќе се гради во наредниот период.